Целосно изгорени соби, паднати греди и изрушени ѕидови. Ова е денешната слика од големиот пожар кој вчера попладнето зафати семејна куќа на улицата Херој Карпош во Струмица. Нарушено здравје, без покрив над главата и очаен крик за помош. Ова е втората слика од немилиот настан, но овој пат на лицето на сопственикот на куќата во која веќе нема услови за живот. Како што ни раскажа Благоја Јованов, вчера околу 15 часот излегол да пазарува во блиската продавница и не се задржал повеќе од десетина минути. Жена му останала дома. Кога се вратил, куќата веќе била целата во пламен. Противпожарната единица за многу кратко време стигнала на улицата и интервенирала во гаснењето на пожарот со две возила. Пожарот за кратко бил ставен под контрола, а жената која е исплашена од случувањето давала отпор пред да излезе, била на време извадена и поминала само со полесни повреди. Благоја вели дека веќе 4 години немаат струја, а оваа година немаат ни дрва за огрев, па така и кобното попладне како и претходно, собата во која живеат не била воопшто затоплена. Човека, викам, струја немам 5-6 години, разбираш, немам дрва, разбираш, 6 години со керосен се греем, разбираш, со еден керосен може ли да се запалят четирите соби, разбираш. А жената вика, како пукна, како бомба, на сите страни, вика, во сите соби избука, како бомба, вика, јас од страх, вика, ујдех там на страната и не знам што да правам, вика, уништи 60 години што сме работили, се живот, се уништи всичко живот. Жената на Благоја е сместена во струмичката болница каде се опоравува од траумите од несреќата, но после тоа таа нема дом во кој би се вратила за да ја помине долгата зима. Благоја апелира до сите хумани граѓани кои можат на било каков начин да им помогнат, да им излезат во пресрет. Собичка да им дадат, колку-толку да поминеме. Па, лето здраве нека, разбираш, ќе видиме што ќе биде. Со Господ напред, напред, ако може да ми помогнат, не ќе, разбираш. Не знам дека да одам вај вечер. Не, не, немам никој, немам, разбираш. Јас сега удрих, разбираш, не ги интересира никој, разбираш. Никој воопшто не ги интересира. Од полицијата и пожарната единица за сега нема информации за причините за пожарот.